Репрезентацијата на Македонија замина за Прага, Чешка, каде ќе одигра пријателски натпревар со репрезентацијата на Саудиска Арабија. Овој натпревар од контролен карактер ќе има за цел проверка на формата на репрезентативците пред продолжението од квалификациите за Светското првенство 2026. По мечот со Саудиска Арабија следува соочувањето со Лихтенштајн од квалификациите, а Никола Серафимов вели дека Македонија е фаворит, а мечот е многу важен бидејќи трите бодови се повеќе од потребни. Првиот натпревар што го играме против Саудиска Арабија од контролен карактер и мислам дека тоа ќе биде одлична можност да видиме во каква форма доаѓаме. Знам дека секогаш кога настапуваме за Македонија, сите доаѓаат со посебни мотиви, со посебна желба и сите го даваат дури оној последен атом што се вели, повеќе од сопствените можности. Мора да се фокусираме најпрво на овој натпревар во четврток, а потоа да се спремаме за натпреварот со Лихтенштајн. Нормално фаворити сме на хартија, меѓутоа тоа во денешниот фудбал не важи и мислам дека тој натпревар ќе биде од огромно значење, затоа што трите бодови ни се и повеќе од неопходни. Знаете како велат, кога однапред ќе ги запишете трите бодови, тоа никогаш не е добро. И баш поради тоа мислам дека тие три бода не треба да ги сметаме како однапред добиени, него треба да влеземе на тој натпревар како и на сите останати. И тоа е нормално. Мислам дека оваа група, на чело со овој стручен штаб, го докажала тоа. Никогаш не сме потцениле ниту еден противник и мислам дека баш поради тоа овој натпревар е од огромна важност. По пред се мислам дека стварно имаме добра позитивна серија. Се што работиме, мислам дека треба да продолжиме истото тоа да го работиме како што беше досега. Кога нешто е добро, не би требало да се менува. Добро се спремаме, пријателската добро ќе ни дојде пред утакмицата, да видиме до каде сме, што сме, да се пробаат некои нови комбинации можеби и се надевам дека против Лихтенштајн ќе продолжиме таму каде што се застанавме. Па, мислам дека стварно е многу битен натпревар, како и сите останати натпревари, бидејќи можеби јавноста не смета нас за фаворити на тој натпревар, но покажавме и ние дека кога на хартија не сме фаворити, како против Белгија, против Велс, дека можеме и ние да изненадиме, истото може да се деси со Лихтенштајн, затоа тој натпревар е особено битен за нас. Миовски вели дека во репрезентацијата има позитивна атмосфера пред мечот со Саудиска Арабија и пред соочувањето со Лихтенштајн на домашен терен. Имаме позитивна форма во репрезентацијата, се надам дека ќе продолжиме во ист ритам. Ни следува пријателски натпревар со Саудиска Арабија, кој е доста сериозен противник. Нормално мислите ни се прво на тој натпревар, добро се подготвиме да дадеме максимум. Потоа ни следува домашен натпревар, кој што мислам дека нема лесни противници во денешно време. Треба да излеземе на терен, да дадеме се од себе и да ги освоиме тие три бода, што ќе бидат многу важни за првите две места во групата. Натпреварот меѓу Македонија и Саудиска Арабија се игра утре, а пак нашата репрезентација со Лихтенштајн ќе се соочи во Скопје в недела.